Не. Зависи од законското решение. Може да се овозможи само склучување на бракови без да се овозможи посвојување на деца, меѓутоа и истото ова би значело сепак дискриминација, бидејќи имаме една група во општеството која не може да го ужива ова право само поради различната сексуална ориентација. Бракот како правен институт сам по себе го подразбира и правото на потомство, дали во случајот на геј двојките преку посвојување, сурогат мајчинство или посвојување на веќе биолошко дете на едниот партнер од страна на другиот и слично. Она што е поважно од бракот е да се гарантира и да се заштити правото на приватен живот и на ЛГБТ луѓето преку овозможување на исти права и обврски за сите, помеѓу геј двојките, исто како помеѓу стрейт паровите. На пример, наследните имотни права, правото да го користам, на пример, здравственото осигурување на мојот партнер доколку јас го немам, правото да го посетам во болница и слично. Ова најчесто се прави преку овозможување на истополово граѓанско партнерство или преку признавање на вонбрачната заедница и помеѓу ЛГБТ луѓето.